Здраво, вие слушате Радио Канал 103. Ова е 42-то издание на емисијата ТВ 103, специализирана радиоемисија посветена на актуелни и на квалитетни предсет ТВ серии. А денес ќе ви говорам за една ТВ серија која ја тематизира борбата за слобода на афроамериканците во американскиот југ, кај што се користи подземна пруга, за да може незабележано да се протнат робовите од една држава во друга. Со надеж дека во наредната нема да бидат прогонети како бегалци и нема да ги линчуваат. Сведочиме на ужаси против човештвото, на расизам со кој се оправдува ова немилосрдно пред се однесување, сведувајќи ги црнците на животни, не дозволувајќи им ги правата кои ги уживаат луѓето, сметајќи дека тие се мрзеливи и треба да се држат под камшик. Робовите изнаоѓаат начин како да се спасат од едни бескрупулозни собственици, но сите ја немаат пред се таа среќа и тие среќни околности. Стана збор за серијата The Underground Railroad, во која можеме да забележиме какви неправди има претрпен од црнечкиот народ во САД и како стоицистички го поднел тој товар, имајќи ја предвид слободата која може би ќе ја вкуси евентуално некој ден. Не знам колку работите си имаат променето денес, меѓутоа важно е да се продискутира за оваа квалитетна серија. Во тој контекст и авторите, односно музичарите кои што ќе слушате во рамките на ова издание се тематски врзани во контекст на придобивката која имаме во хип-хоп културата благодарение на афроамериканците, односно слушнавме Eric B и Rakim, кои што со три композиции, односно Let the Rhythm Hit 'Em, No Omega и In the Ghetto, односно тоа се композиции од албумот Let the Rhythm Hit 'Em од 1990 година, трет долгосвирачки албум по Follow the Leader од 1988 и пред издавањето на последниот Don't Sweat the Technique од 1992, албумот издаден за MCA Records, прекрасна комбинација на soul и funk имаме, дали со забележливо сентименталната In the Ghetto или пак во суровоста со насловната тема. Така што секако дека се надоградуваат себе си како автори на овој албум и најчесто двајцата на се бркаат работата за продуцирањето, но на ова дело е најмен мистериозниот Large Professor, кој ги кувал битовите во Queens како замена на убиениот Paul C, кој има започнато на продуцирањето на ова одлично албумско остварување, именно како Let the Rhythm Hit 'Em. Во продолжение ќе слушаме една композиција на Rage Against the Machine, со оглед на тоа што вие сте безобразни и тешко вие да носите маски, а немате проблем да се правите лице едни на други, така што додека не дојде памет и не излеземе пред се од овај ковид кошмар во кој што живееме, ги преслушуваме Rage Against the Machine, конкретно со нивната севкупна дискографија. Дојдовме на композицијата In My Eyes од албумот Renegades. Се надевам дека ќе заврши ова лудило додека ги преслушаме и останатите композиции од овој албум, ако не ја вртиме нивната дискографија уште еднаш. Доколку сакате вие да знаете како бегале во подземната железница афроамериканците, тогаш вие сте на вистинската фреквенција која понира од сферата помеѓу појавното и имагинарното, кај што се крие еден притаен меѓусведно дејќи можности за одгатнување на енигмите на постоењето. Јас сум Златко Ѓерески, а вие останете вклучени. Започнува програмата на ТВ 103. Вие слушате Радио Канал 103, ова е 42-то издание на емисијата ТВ 103, посветено на The Underground Railroad, што представува американска периодична историска драма, стриминг серија создадена и режирана од страна на Бери Дженкинс, која се базира на истоимената новела на Колсон Уайтхед. Серијата беше работена за Amazon Prime Video и од време на време ви говорам за постепеното квалитативно зголемување и збогатување на библиотеката на Амазон, конкретно на полето на ТВ серии, и ако оваа корпорација воопшто не ја интересира нејзиното зголемување или пак квалитативна награда, оваа година ја реализираа Tell Me Your Secrets, DEM, за која ви говоре во оваа емисија, Solos, научна фантастична антологија за која најверојатно ќе ви говорам и во некоја
наредна емисија, а во најава им е ТВ серијата Пеник, потоа ја издадува одличната анимирана Invincible, потоа германската Викенда фон Банов Зо, индиската Тандав, се извинувам, шпанските Три Каминос, Ел Интернадо, Лас Крумберс и Ла Темпланца, потоа документарните Making the Mark и Clarkson's Farm, што значи дека не штедат на пари, но се обидуваат да се фрлат повеќе на квалитетот колку на квантитет, за разлика од нивните колеги. Се шират на различни говорни подрачја и тие ги прават истите грешки кога бираат што се продуцира во државите каде што е главно шпанскиот говорен јазик подрачје или па индискиот, така што треба повнимателно, верувам, да се бира и да не се под престрого на сапуница која што би одговарала од земјите од кај што се откупуваат, само за да може да се задоволат гледачите и да остане тој статус кво. Сепак имаат одговорност сите тие куратори и селектори од телевизиите да се погрижат за збогатување пред се на светогледот кој што го имаат гледачите, а не да се држат да бидат доволно малумни што би дозволиле на сапуница да биде врвно достигнување кое што полесно било напоменале, така што се надевам дека Амазон ќе ги избегнат тие стапици на популистичката култура на која што тие се, нели, родоначалникот и предводникот, така што е интересен контрапункт со самото тоа што вложуваат пари кај квалитетни серии, како што една од нив е и ова, односно имаат сепак акцентот го ставаат на имиња кои што лесно може да ги продадат и се познати, ако ништо друго, на пошироката јавност, а Бери Дженкинс е еден од нив со оглед на тоа што, нели, со Moonlight и беше Оскаровец. Серијата беше објавена во целост на 14 мај, што исто така го поздравувам. Не дека не може оваа серија да се исече на парчиња и да се сервира недела за недела, меѓутоа во овој случај добивате 9 часови поделени на 10 епизоди, па на вас ви преостанува, нели, како ќе ја изгледате, како милувате тоа да го направите. Јас имам практика да ги поделам на половина и во два денови по 4,5 часа да ја посветам на серијата, така што јас си дозволувам на големи парчиња да ја гледам, за да има по интензивен удел на мене, не ја гледам, не ја развлекувам дополнително заради тоа што сметам дека на тој начин ќе се изгуби прецето удел кој што би го направила. Во серијата станува збор за постоечката подземна пруга во која оперираат кондуктери и машиновозачи кои пренесуваат робови од една до друга сојузна држава, дали поради неподносливоста на робството, дали поради спасувањето на состојниот живот, сепак со надеж дека ќе може да го отпочнат од почеток на подобро место. И таков е случајот и со Кора, односно глумена од Тусон Беду, робинка од Джорджија, која смогнува сили да избега со новодојдениот роб Цезар во подземната железница, се извинува, меѓутоа во незина потера е Амолт Риджвей, кој што во надземјето ја следи во чекор, како и да реши, нели, да го продолжи животот, значи на чекор е за неа, во трага. Во Јужна Каролина се живе привиден благоден за црнците кои што се контролирани од страна на белците на префинет начин со стерилизација, а во Северна Каролина се кријат на подкровата, уште се прават прогонувања, не бара се вештерки од ран 19 век. Во местноста кај што ќе се ужива црнечката утопија, кај што го имаат тие своето право на избор, ќе настане на крва физичка пресметка, затоа ова вкусување на слободата е горко за белците кои што сакаат, нели, да ги експлоатираат за берење памук, за производство на вино, за кој да е друг благодет кој што, речи си, бесплатно го добиваат од нивна страна како замена за дозволата, нели, правото да работат на нивните имоти. Во контекст на тематските одредници, тие се посветени на меѓусебната соработка и создавање на безбедносни домови кај што престојуваат бегалците, односно се прави една инфраструктура на помошници
кои им го спасуваат животот, со оглед на тоа што знаат кои се тие немилосрдни услови низ кои што мора да преживуваат, и тие се едни од тие од генерацијата на пробудени ликови кои што знаат што точно значи да се изгуби се што се има и да се започне нов живот на друго место и да се биде осуден само заради тоа што не соодвествувате на мнозинството од тоа што се смета дека е некаков си норматив во одреден временски период и од одредена пространост, така што тие се помошниците кои им се наоѓаат да да ги примат и да ги приберат во нивните домови. А евиденција се води со испишаните своја рачни сведоштва, кои што бегалците, односно роговите, ги пишуваат во едни джиновски книги. Така што има подпис, таа евиденција пред се за да се води, за да се забележи кој, каде, кога поминал, само за во случај да се изгуби некој состав, некој член од семејството, нели, дако настане таков тип на разделба, да може да се пронајде во основа, нели, на тие испишани сведоштва и да се верификува сето тоа што, нели, поминува низ траумата овие ликови. Секако дека тука се и предавниците, кои тие кои што сметаат дека ќе имаат лична придобивка доколку се предадат, нели, на власта. Бегалците, не знаејќи дека утре нивната глава може да заврши на Менгеме или па да бидат запалени на плоштад, затоа што на белците не им е баш грижа дали им се лојални. Не ги сметаат ниту дека се луѓе, како што во една абсурдна сцена ќе напоменат додека насилството се одбива во позадината на самиот мизан сцена. Значи, насловите на поглавијата на кои е поделена серијата гласат Джорджа, South Carolina, North Carolina, The Great Spirit, Tennessee Exodus, Tennessee Proverbs, Funny Briggs, Indiana Autumn, Indiana Winter и Mabel. Бери Дженкинс ја продуцира серијата заедно со Адел Романски, таа е продуцентката на и на неговите филмови, но и на одличниот Never Really Sometimes Always, соработувајќи и со План Б Entertainment на Бред Пит. Почна со снимање во Савана, односно во Джорджија, во август 2019 година, завршувајќи со снимање на заседните локации во септември 2020 година. Спајк Ли прави една одлична дистинкција помеѓу две категоризации на афроамериканците, од кои што едните ги нарекува хомнигер, а другите ги нарекува филднигер. И таа подела многу јасно може да се согледа и во оваа серија, кај што се потенцира дека и привилегираниот црнец во очите на белецот секогаш ќе биде подчинет. Значи, без разлика на тоа колку да се додворува до кралскиот двор, ајде така да го наречеме, колку да се додворува на поимотните од него или на повисоката каста во која што припаѓаат белците, секогаш во нивните очи тој ќе биде другиот, односно тој ќе биде отпадникот на нивното идеализирано и совршено општество кое што никогаш нема да го има, без разлика на тоа што трудот, односно му припаѓа буквално на подчинетиот, односно на маргинализираните доселеници на американскиот континент, а всушност и сите се доселеници во тој континент, само што некој има порано дојдено и има украдено земјата на другите кои што биле пред него. Тука може да направиме една кратка музичка пауза, имено во продолжение ќе го слушаме Method Man со Tycal 2000, односно Judgment Day, албум од 1998 година, второ долгосвирачко издание, продолжение на оригиналното Tycal, издаден за Def Jam Recordings. Темите на албумот се вртат за и околу престојната апокалипса, која се закануваше на светот од доаѓањето на новиот милениум, а за True Master, Inspector Deck, Fourth Disciple, Eric Sermon Havoc и Trackmasters фрлија по некој бит на овој албум, а некоја пригодна реч имаат и Redman, Left Eye, Mobb Deep, D'Angelo и неколку останати членови на Wu-Tang кланот и пред се нивни пријатели
како што е случајот нели со Street Life. Драстично подобро продуциран од првиот албум на Method Man според мене, од кој што се обидува нели да излезе од под капата на Wu-Tang заради тоа што барем првиот се уште ги има и семпловите и начинот на кој што е навикнат да римува, иако многу појасно нели влијанието на колективот на првиот албум отколку тоа што е забележало и во вториот, заради конкретно и заради тематската одредница која што е има во контекст на апокалипсата која што се предвидува и како да се избегне истата, односно да се зачува некакво си достоинство. Така што во продолжение слушаме Perfect World, Spasola и Judgment Day на Method Man, а потоа се враќам во да ви говорам за улогите во ТВ серијата The Underground Railroad. Живејте! Вие слушате Радио Канал 103, ова е 42-то издание на емисијата ТВ 103, посветено на ТВ серијата The Underground Railroad, а во овој сегмент ќе ви говорам за улогите, односно актерите и актерките кои што ги глумат во оваа серија, која е предводена од Тусо Мобеду, која ја знаеме од Tales of Contemporary Africa, Suga и Scandal. Таа ја глуми Кора Рендал, Робинка која што бега од Джорджа заедно со Цезар во Каролина и со надеж дека ќе најде на подобар живот откако во самоодбрана нели убиваат насилници белци кои имаат намера да посегнат по нивниот живот. Таа е протагонистката на која од помош и се треце луѓето од мрежата која раководи со подземната железница и со безбедните нели куќите кои што може безбедно да се кријат во рамките на градовите, та покажува стоицизам со кој од место во место нели патува и преживува невидено насилство и само бара некоја локација на која што ќе може да го засади, односно низиниот Николес да го пушти и како една своевидна метафора за пуштање на корен за започнување некако живот, каде што нели, ќе бидат загарантирани низините основни човечки права и ќе може малку побезгрижно да го продолжи незиниот живот, кој што неколку пати веќе е откоренет во неколку различни градови. Покрај неа во серијата глуми Джоел Еджертон, кој што го знаеме од The Gift, од Boy Erased, од Loving, од The King, од Red Sparrow, од Bright, од Midnight Special и The Great Gatsby, и ќе го погледнеме во најавениот The Green Knight на A24, тој го глуми Арнолд Риджвей, кој е ловец на робови кои што се бегалци, кои во чекор ја прати Кора, додека ги преминува границите од една во друга сојузна држава. Тој е бескрупулозен насилник, кој нема да престане се додека не дознае каде е влезо на подземната железница и нели него врати робот кој што има избегано, и има една прекрасна епизода во која што гледаме како се станува насилник воопшто и од неговите млади години, така што тој е прикажан во таа прекрасна епизода, меѓутоа глумен од страна на Фред Хетчингер, кој што го знаеме од Human Capital, се знаеме од 8th Grade, од Alex Strangelove, од Vox Lux, од News from the World и The Woman in the Window, знае да ги одбере филмовите, очигледно тој го глуми младиот Риджвей, односно помладата итерација на Арнолд. Односно во една епизода се запознаваме и пред се со тоа станување на злобната личност од мали години, една филер епизода на која што се во севкупност, која што е флешбек од главното действие, меѓутоа е повеќе од потребна за да дознаеме што го мотивира да биде толку злобен и толку бескрупулозен овој лик. Покрај него во серијата глуми и Петер Мулан, односно него го знаеме од Westworld, од The Vanishing, од Mowgli, Legend of the Jungle, од Red Riding серијалот на филмови, од прекрасниот Children of Men, од War Horse, од Тиранозаур, односно тој ќе се појави во престојната ТВ серија Lord of the Rings. Тој го глуми и Риджвей постариот, односно таткото на Арнолд Риджвей, кој има дозволено неговиот син да стане насилникот кој што го знаеме денес, баш поради тоа што од една страна не обрнувал толку внимание за растењето негово како личност, а и од друга страна е виновен баш поради тоа не
прекурување во контекст на, на како се развива што како една персона, така што дел од вината и си ја препишува тој на, на себе си, на смртна постела. Chase W. Dillon, кој го знаеме од The Damn Michael Chi и Little America, го глуми Хомер, односно тоа е афроамериканчето кој што е помошникот на Арнолд, подготвено да ги убие сите, ама буквално сите припадници на неговата раса, кои што ќе му застанат на патот на неговиот господар, само нели за да го заштити неговиот газда, од потреба да му биде негов татко, што не се однесува толку заштитнички самиот Арнолд кон него, заради тоа што во негови очи сепак расната бариера е постоечка помеѓу нив двајца и секогаш ќе биде без разлика на тоа колку лојален знае да биде Хомер во контекст на него. И уште едно историско име имаме, тоа е Сезар, односно кој што него глуми Еран Пир, кој го знаеме од Олд, од Криптон и од Британија ТВ серијата. Тој е новодојден бегалец во Джорджија со кој се сближува Кора, меѓутоа ќе биде ставен на милост и немилост во обидот за нивно бегство од робовладателите. Така што ова се ликовите кои што ја предводат серијата, меѓутоа од епизода во епизода, со оглед на тоа што се преминува од една држава во друга, имаме голем број на епизодисти кои што многу кратко време имаме можност, односно во самата епизода да се запознаеме со нив и потоа исчезнуваат. Ретко кој од нив се враќа во завршницата на оваа сезона, меѓутоа се потребни за обезбедување на еден нов сетинг и тоа преминување од едно на друго тло знае да биде збогатување пред се содржинско на оваа серија. Тука ќе направиме една кратка музичка пауза, именно во продолжение слушаме уште едно култно албумско остварување, а тоа е албумот The Chronic од 1992 година, Dr. Dre, првиот негов долгосвирачки албум, кој станува постамент на гето рап и G-Funk во западниот брег, издаден од Death Row Records и дистрибуиран од Interscope. Првиот албум од како нели се замина Dr. Dre од NWA, насловот е синоним за сленгот кој што се употребува за марихуана. Од албумот својата кариера ја лансира и Snoop Dogg, дока на албумот има директен реваншизам кон Eazy-E. По овој албум ја вади и компилацијата Concrete Roots од 1994. Постамент на американскиот хип-хоп, кој лансираше многу кариери во стратосферата, но со право ова е опасно дело во прашање и ги мотивираше пред се и на исток од државата да се ја сфатат посериозно работата и да се фрлат на создавање на квалитетна музика. Така што, доколку имаме време, од овој албум би ја слушнале, односно најавата би ја слушнале од ова дело, потоа Fuck with Dre Day и The Day the Niggas Took Over. И се надам дека ќе имаме време и за Nothing But a G Thing, односно препознатливата композиција сега веќе за Snoop Dogg. Така што во продолжение на емисијата слушаме композиција од Dr. Dre од култното дело кое што буквално ја популаризираше хип-хоп музиката на на малиот екран во контекст на тоа што се појавува право време. И потоа се враќам утре да ви говорам за одредени спецификации кои што ги поседува серијата The Underground Railroad. Уживајте. Вие слушате Радио Канал 103, ова е 42-то издание на емисијата ТВ 103, посветена на ТВ серијата The Underground Railroad, а за крајот на ова издание ќе ви говорам за одредени спецификации кои што ги поседува оваа серија, имено има титул карта со енорни букви за доловување на шокирање, односно со најавата на насловот на самите епизоди и воопшто на серијата, односно поглавијата на кој што е поделена истата. Бери Дженкинс ги снима сите епизоди, што е многу добра одлука според мене, затоа што ја третира серијата како 9-часовен филм. Тој е авторот на Moonlight, If Bill Street Could Talk, Medicine for Melancholy и работеше и на серијата Dear White People. Во најава му е приквелот за Lion King, Expatriate и филм за Alvin Ailey. Бери е
мудар, за да го искористи магичниот и фантастичен елемент, за да добие фантазмагорични димензии самото дело и пред се да успори. Не еден, туку повеќе кадри, за да го согледаме на сеството. Односно, со други зборови, Бери Дженкинс сака да биде поетичен Джордан Пил, иако не е израснат со тие култни хорор филмови кои што Джордан е израснат и многу добро ја знае таа естетика, и кога Бери се шета во жанрот, мислам дека не знае и не умее како тој да го долови на најефективен начин, туку едноставно ја успорува работата и повеќе го доближува до таа негова потајна и подсвесна желба да сними 12 Years a Slave, филм кој ќе го има во неговата кариера, отколку да направи нешто што е шокантно и издржано на визуелен план. Сепак тоа е по-поетичен и доаѓа од некаква си факултетска провениенција на артхаус со висока естетика и едноставно не е тоа секогаш ефективен начин за да се долови некаква грозноморна сцена, се знае како тоа треба да се прикаже. Во контекст на музиката, Николас Брител ја работи за овој. За оваа ТВ серија, односно тој е композиторот на Moonlight, на Battle of Sexes, на Succession ТВ серијата и в Bill Street, Cool Talk, Vice и The King, и ќе го слушнеме на Cruella, Don't Look Up и Italian Studies. Траурна тематика бара и соодветна драматична музика, така што слушаме жичани и дувачки оркестрации во кои се засилува емоционалниот набој, но и се дозволува некаква елегичност во потрошените животи пред се на робија. Виолините плачат атмосферично, тоа станува самото подземје со по некој валцер на југот и по некој ксилофон во ехо. Контекст на сценографијата се снима на американскиот југ, што значи дека наликува на вестерн серија со памучни полиња, подземна пруга, криење во куќи и линчување на плоштад и во црква, како и поглед во домовите на богатите. Дизајнот е на Марк Фридберг, а Джеймс Лекстон, десната рака на Бери Дженкинс, ја кадрира целосната серија, и тоа е за поздравување, затоа што воспоставува конзистентност на визуелниот израз во серијата, односно подземните сцени ги прави да изгледат речиси бајковидно, успорувањето доаѓа додава нели на агонијата и кадрира широко над полињата и уме нели да долови портрет на ликови кои неподвижно гледаат во гледачот, за да создаде од него немоќен сведок на насилството. Джој Макмилан, Алекс Офин и Даниел Морфесис се монтажерите на оваа серија. Има засебни епизоди кои се навраќање на случувањата претходно, така што не мешат флешбек во една епизода, току има епизоди кои што сами се флешбек во целост. Споро е течението во предолгите едночасовни филмови кои што ги нуди, кои па може би немаат доволно содржина за да се наречат долги филмови, иако го имаат време трајањето, меѓутоа се бара оддишка и споро темпо помеѓу насилните секвенции. Во поглед на костимографијата и шминката, сепак ево прашање мизери порн, која што се цели нели да се достигне во серијата, па затоа трошни се и облеките и куќите на југот во ова периодично дело, но отмени се нели облеките кај богаташите, така што и тука се гледа некаква си дистинкција во контекст на кастите. Во поглед на надприродното, технички го нема, но железницата делува како засебен имагинарен свет. Во поглед на хуморот, таа е сувопарна серија, така што не знам колку е хумористично омаловажувањето на кое се сведува односот на белците и црнците, а еротика не ни има. Во контекст на ефектите, визуелни има во поглед на бришењето и додавање на околина, како и вметнување на крв, како и непотребно кликање на оган, против која јас се противам одно на душа, затоа што ја обезвреднува серијата. Запалете човек со пена и заштита, или од далеку снимајте кукла, едноставно изводливо и поубедително, ако
сепак знаете како тоа треба да го направите, меѓутоа го нема во оваа серија. Флешбек има севкупни епизоди кои што се посветени на тоа, слоу моушен има во секоја епизода околу насилството, со нив халуцинација подлегнуваат пред целиковите на нив, но не гледаме низ нивни очи. Во поглед на жанрот, ова е периодична драма во еден вестерн сетинг со елементи на насилство, јужначкиот сленг е стилизираниот јазик, а предолгото трајање на епизодите со дополнителен празен од невпечатливата обработка на споредните ликови, шлепањето на мизери порн бранот на филмови од тешкиот живот на робовите, до надополнувањето со препознатлива нели визура која што има на Дженкинс, може би се и недостатоците кои ги поседува оваа серија. О поглед на континуитетот на епизоди некаде е задржан, посебно во тековното действие се занемарува во епизодите нели кои што се засебни филери, иако се потребни за бегство на девојчето или раѓање на антагонист без совест, но во самите епизоди има спор тек кој што дава на атмосфера, но го успорува сепак самото действие, ама секоја епизода е речиси во друг град, па се шири свето градењето. Во поглед на градењето на ликовите, главните се детално конструирани, но нема поврзување со споредните за тоа што се во засебен град и потоа исчезнуваат во епизодите. Некои од главните нема детално разработена приказна од минатото, односно за настаните пред тековните случувања. Во поглед на адаптацијата е на истоимената книга на Колсон Уайтхед, така што Бери можел да се посоветува од живиот писател во поглед на, односно во живото писателско дело. Во поглед на референциите фубу ја имаме, ако не се лажам, беше напоменал како термин и секако тука и зачетокот на индустриализацијата кои се тематизираат во оваа серија. Од филмовите таа наликува на тематско ниво на Антебелум, на Хериет, на Зама, на 12 Years a Slave, на Линкол, на Джанго Анчейн, на Амистад и на стотици други филмови серии кои што ја обработуваат сличната тематика. Конкретно е Underground на Aldous Hodge, која што е режирана во голем дел на Антони Хемингуеј од 2016 и 2017. Две сезони имаше, 20 епизоди оваа серија, истата тематика ја вработуваше. Од тековната аналогија може да се повлече со Dem, со Selfmade, со The Long Song, The Handmaid's Tale, The Lovecraft Country, Small Axe, Snowpiercer, The Good Lord Bird и Roots во одредени сегменти и за одредени проблематики. Во контекст на атмосферата, таа знае да биде тегобна, гледливоста да биде загарантирана и убедителноста доловена. Поглед на епилогот, отворен е крајот за случувањата што ги чекаат Кора и Моли, но најверојатно никогаш нема да дознаеме. Секако дека можеше да се скрати одењето од пештера до кочија, меѓутоа Бери тоа си знае најдобро. Во еволуацијата преценета оценка ќе ја даваме од 9 од 10 поради филмскиот квалитет на серијата, иако има огромен број на проблеми кои што може би повеќе би ја доближиле до 8 од 10 заради тоа што ги нема навремено Бери решено и се по јасни стануваат од епизода до епизода. Пред се постоечко е задржувањето на вниманието и убедителната глума и мислам дека вреди да се добие повисока оценка на лик Small X и да не се категоризира во сериите кои што нели се во осмиците и седмиците, кои што ова сепак поради тој визуелен печат кој што ги има одскокнува од останатите. И во контекст на продолжение, замислена е од Бери како лимитирана серија, но не вели никогаш, нели, парите решаваат многу проблеми на хартија, така што ако има слободно време и уште 9 часови на располагање, верувам дека би направил уште една серија. Меѓутоа Бери е сепак архаурс режисер кој што иднината си ја гледа, предпоставувам, на големото платно, не на малиот екран. Меѓутоа ова беше еден интересен потфат во кој реши да се изрази со помош на телевизискиот јазик, односно со јазикот на кој што денес се создаваат овие 9 часовни филмови наменети да бидат поделени на поглави и прикажани во формат на ТВ сериите. Ќе видиме дали во наредната година ќе се доближи до некоја од номинациите, со оглед на тоа што колку се популарни афроамериканските автори, не би бил зачуден доколку го слушнеме името на Underground Railroad во неколку категории, иако драстично падна впечатокот од популаризацијата која што имаше првата недела на појавување оваа серија.
и Нината ќе каже за нејзините квалитети. На крајот на емисијата ќе слушнеме неколку композиции кои што се наоѓаат на самиот скор за оваа серија, имено станува збор за музика која што ја работи Николас Брител, така што ќе се одјавиме со звуците кои се создадени во подземната железница. Вие услушавте 42-то издание на емисијата ТВ-103 со Златко Јелески, кој што детално ги анализиравме погодностите и недостатоците на првата сезона на The Underground Railroad. ТВ-103 е уникатен сигнал кој се појава секој четврток на оваа фреквенција и во рок од 2 часа ви нуди длабински поглед во значењето на актуелните ТВ-серии. До нареното издание, гледајте ТВ-серии и останете вклучени. Чао, чао.